Како го коментирате тоа што владата вели дека нема доволно пари во буџетот и во стопанството за зголемување на минималната плата? Исто е како до сега. Истото ни го вика и претходната влада. Истиот изговор беше: нема пари за плати, а за се друго веднаш наоѓаат магично пари и оваа влада не прави ништо поразлично од претходната влада. Пари за нив, за нивните добри животи, за нивните луксузирања и слично има. Меѓутоа, за жал, кога ќе дојде ред за работникот, секогаш нема пари, а нема пари од неколку причини. Во сите нормални држави во нашето опкружување, да не зборуваме во Западна Европа, граѓаните многу малку се занимаваат со политика затоа што можат да си овозможат пристоен живот, добар одмор. Меѓутоа, за жал, во Македонија некако како да се изместени стандардите на негативна основа и затоа мислам дека во буџетот оваа година има пари за зголемување на платите. Тоа што мене ме плаши е дека пред локалните избори ќе планираат да вработуваат партиски луѓе на партиски позиции, да ги плаќаме ние сите работници и граѓани.